противкандидат не верувам дека некој од ВМРО-ДПМНЕ во моментот знае. Прво пракса кај нив е седнуваат Никола Груевски и Мартин Протугер, во последен момент ја сечат работата. Во ред, нивни политики, нивни права. Јас, она што го знам досега како информација, дека ќе има јавен конкурс по кој што ќе чекаат кандидирање на кандидати кои што сакат да бидат во Струмица кандидати. Е, ако има јавен конкурс, јас ќе конкурирам на тој конкурс и апсолутно мислам дека Струмица може да излезе со единствен кандидат на ниво на општина Струмица, па така и нашите сограѓани поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ после долги години да се израдуваат конечно во Струмица, оти прилично поодамна се немат израдувано во Струмица. Тоа е моја мечта, апсолутно не очекувам реално тоа да се случи. Кога немате кандидат кој што е орен да се спротистави, кој што сака да се спротистави, а нема таков во Струмица, обично паѓа наредба. А наредбата не паѓа на обичниот член, паѓа на врвното раководство. Заради тоа очекувам да биде некој од раководството на општинскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ, кој што го вклучува и пратеничката група, некој од пратениците или некој од претседателот, секретарот на партијата или такви луѓе.